На денешната свеченост официјално се заврши проектот реконструкција на градскиот фудбалски стадион, кој што беше финансиски поддржан од Агенцијата за млади и спорт. Градоначалникот на Велја, Саце Коцевски, истакна дека целокупната реконструкција изнесувала над 12 милиони и 200 илјади денари. Во рамки на овој проект реконструирани се трибините за домашните и гостинските гледачи, реконструиран е внатрешниот дел на објектот на соблекувалните и дел од фасадата, целиот кровен покривач и кровната конструкција. Обезбедена е топла вода со бојлер од 500 литри за потребите на фудбалерите кои ги користат соблекувалните. Обезбедена е вода за градскиот фудбалски стадион и други пропратни работи. Додека пак директорот на Агенцијата за млади и спорт Наум Чемојсовски рече дека се надева дека ќе продолжи соработката со општината. Мојсовски како нареден проект за реализација го најави изградбата на затворениот базен. На ред би дошол базенот кој е предвиден од наша страна да во општина Велес добие еден затворен базен, школски затворен базен кој тоа го заслужува. Се надевам дека фудбалскиот клуб Борец ќе продолжи со одличните игри до сега кои ги имаше. Се надевам дека, како што разговаравме со пратеникот, нема да испане во втората лига. Се надевам дека овој терен заслужува да има прволигачки статус. Одговарајќи на новинарското прашање, Наумче истакна и дека реконструкцијата на фудбалскиот стадион завршила согласно предвидениот рок на самиот проект.